македонска храна и 15 традиционални јадења. Тука ќе ви представам само еден мал дел од листата на македонски храни, кои се препорачувани од локалното население и ако сте желни да пробате македонска храна и да дознаете повеќе за македонската кујна, сигурно сте дошла на вистинското место. Топ 15 македонски јадења, стручно опишани од локалните жители и тоа ќе ви ја насоли устата и ќе ви се измешаат вкусовите за кратко време. Сите тие што ја пробале оваа прекрасна вкусна храна, уживале во нејзиниот вкус. Вовет во македонската храна. Македонија, скриен скапоцен камен на земјата, сместена во центарот на Балканскиот полуостров, дефинитивно не е типична дестинација за патување на многу луѓе од другите држави, бидејќи не ја знаат убавината на оваа прекрасна земја. Ако ја посетат Македонија, ќе бидат воодушевени од бројните архаични манастирски знаменитости, живописни езера и примамлива кујна. Богатите и живописни традиционални рецепти датираат со векови наназад, ќе ви доверат храна која е една од највкусните што некогаш ќе ги пробате во вашиот живот. Повеќето македонски јадења се совршена комбинација од органски производи, квалитетно месо и млечни производи. Климата ви овозможува да јадете сиров домат, таков каков што е вкусот и ќе ве воодушеви. Но пецивото е исто така клучен производ во македонската кујна. Всушност, македонците јадат леб со речиси се што ќе ви падне на памет. Мештаните уживаат во салати пред јадење заедно со домашна ракија. Овде традиционален алкохолен пијалок е ракијата и е опишан на списокот. Други македонски омилени специјалитети се сочното месо, помешано со свеж органски зеленчук и послужено со различни сорти на пециво и леб. Македонците се познати по гостопримство, па често може да се видат соседите и пријателите како се канат на чашка ракија. Каде и да одите во Македонија, одличната храна нема да биде премногу далеку од вас. За да ве возбуди, еве ја најпопуларната македонска храна и македонски јадења што мора да ги пробате кога ќе посетите оваа прекрасна земја. Дел од највкусната македонска храна и македонски јадења. 1. Сарма. Кифлички од зелка со месо и орис, или како што македонците го нарекуваат сарма, е една од најпопуларните намирници во земјата. Тоа е зимско јадење направено од ферментирани листови зелка, орис и мелено месо. Сепак може да се јаде во текот на цела година. Полнетите кифлички од зелка се печат во рерна и може да се јадат со страни сосови или без сос. Сармата е врвна храна за удобност. Таа е здрава и срдечна, а го смирува желудникот во студената зимска вечер. Вегетаријанската верзија на сарма го отстранува меленото месо и наместо тоа вклучува орис и прас. Постои и летна верзија на ова типично зимско јадење. Меѓутоа, наместо ролни од ферментирана зелка се прави од лозови листови. Летната верзија најчесто се служи со кисела павлака. Сармата е здрава и заситна македонска храна. Тоа е важен дел од историјата и наследството на земјата и вкусна храна што дефинитивно треба да ја проба секој. 2. Тавче гравче. Ова веројатно е едно од најтрадиционалните јадења во Македонија. Тавче гравче има неверојатно богат вкус и го јадат семејствата низ цела Македонија. Направено од сварен грав и зачинет и вклучува и сув црвен пипер. Смесата се пече во тавче, македонците сакаат да го комбинираат со колбаси или ребра и свежа пиперка или со некоја домашна салата. Најчесто се јаде со леб. Според традицијата, тавче гравче обично се подготвува како петочен наручек. Тоа е македонско јадење кое едноставно мора да го пробате. 3. Мусака. Мусаката е совршено јадење кога сакате месо и компири. Богата заситена и со многу топлина, најдобро е да се сервира веднаш кога ќе биде извадена од рерната. Македонската мусака е направена од мелено месо, пржен кромит и парчења кромпир. Се зачинува со сол, црн пипер и се прелива со јајце, што му дава крцкава текстура и златна боја. Откако ќе се испече во рерна, мусаката е вистински огномет од вкусови. Ова познато јадење стана едно од најомилените јадења во земјата. Во суштина, мусаката го зема традиционалниот рецепт.
4. Пастрамајлија или македонска пица. Тешко дека можеш да најдеш македонец што не сака пита пастрамајлија. Ова македонско локум јадење во суштина е пита од печено тесто. Има овална форма со кора која не е ниту премногу густа, ниту премногу тенка. Пастрамајлијата се прелива со мали парчиња солено свинско месо, пилешко или некое друго месо, а верували или не, македонците ја преливаат и со свинска мас. Причината зошто македонците обожаваат да ги прават своите пастрамајли со свинска мас е тоа што тестото го прави меко и нежно, а во исто време му дава неверојатна арома. Во некои делови од Македонија тоа е прелиено и со јајца. Пастрамајлијата обично се служи со зелени ферментирани лути пиперки, наречени феферонки. 5. Ајвар. Ајварот е легендарна храна за многу македонци, иако многу други држави го представуваат како нивни. Неговото потекло е уште од античките македонци, толку многу што многумина ја одржуваат традицијата на неговото подготвување, без разлика колку време е потребно за да се подготви. Ајварот е намас од пиперка направен од печен црвен пипер, пиперка и модар патлиџан. Овие состојки се мешаат, се пасираат и се пржат со сол и со масло неколку часа. За да подготвите домашен ајвар, потребно ви е време од цел ден, а некогаш и повеќе. Но во моментот кога ќе го пробате со малку сирење и леп, сваќате дека вреди да се потрудите. Македонците го јадат за појадок или како намас или за мезе. Многу луѓе кои ќе го пробаат овој традиционален рецепт, често се запрепастени од неговите извонредни вкусови и кремаста текстура. Македонските семејства се собираат да направат десетици килограми ајвар и да го складираат во тегли за зимскиот период. Ако пробате само едно јадење при посетата на Македонија, погрижете се тоа да е ајвар. Тоа е македонска храна која едноставно мора да ја пробате. 6. Пълнети пиперки. Пълнетите пиперки е заситно и вкусно главно јадење. Се прави од црвени или зелени пиперки, пълнети со мелено месо и ориз. Откако ќе се извади врвот на пиперката, телото на пиперката се пълни со мешавина од мелено месо и ориз. Потоа се пече во ревна. Понекогаш се подготвува и со обична пиперка. Македонците често користат парче кромпир за покривање на отворениот дел од пиперката. Полнетите пиперки обично се служат веднаш кога ќе се изведат од рерната. 7. Турлитава. Чорба од зеленчук и месо. Турлитава е едно шарено, вкусно, заситно и утешно јадење. Се прави од многу различен органски зеленчук и парчиња свинско или говедско месо. Јадењето се состои од парчиња и парчиња кромпири, пиперка, модри патлиџани, домати, кромит, моркови, лук и тиквички. Овие состојки прво се пржат заедно, а потоа се печат во рерна. Ако сакате вегетаријанска верзија, само исклучете го месото. Во секој случај ќе добиете убава и исполнета турлитава, која е многу хранлива. 8. Пинџур. Пинџурот е многу популарно јадење во Македонија во летниот период. Направен е од печен модар патлиџан, домати, пиперки, кромит, лук, маслиново масло, сол и бибер. Луѓето овде уживаат додека се јаде со малку сирење и леп, за ручек или вечера. Тоа е навистина вкусно. Може да се искористи и како сос за разновидна друга храна. 9. Зелник. Дали помислата на пита полнета со сецкан пржен прас, која е полукрцкава однадвор, но мека и нежна одвнатре, го буди вашиот вкус? Ако е така, зелникот е јадење кое едноставно мора да го пробате. Некои македонци наместо прас го полнат со сецкано месо, спанаќ, зелка или сирење, а меѓу слоевите на тестото додаваат и изматено јајце за да биде уште повкусно. Обично се служи со кисела павлака. Каква разновидност на зелник и да ставите, нема да зажалите. 10. Мекици. Мекиците се типичен македонски појадок кој се служи со сирење или павлака. Мекиците се крајно вкусни. Мекиците се направени од богато и заситено пржено тесто во кое состојките вклучуваат и јогурт. Тајната на неодоливата и бујна текстура. Многу македонци уживаат во овој вкусен појадок или ужина со джем или нешто друго. 11. Кебапи. Кебапи, или како што мештаните сакаат да го нарекуваат кебапи, е мелено месо на скара, измешано со кромит, сол, леп и црн бибер. Кебапите се виткаат во облици на колбаси,
в по-дълг или по-тънък обем. Можете да ги найдете в ръчи си всеки ресторан в Македония. В лято македонците сакаат да ги готват на скара, дома или на излет с приятели и семейството. Кебапите македонците ги користат и како мезе со некаков вид алкохолен пиелок. 12. Селско мезе. Селско мезе е говецко или свинско ядење. Има богат заситен и вкусен вкус и традиционално се приготвува в земјено тенджере или тавче. Направено е од чадено месо, печурки, домати, кромит и зачини. Нарачајте селско мезе со нафора и шопска салата и ќе имате оброк за памтење. Ова е едноставна, но вкусна и заситена македонска храна која треба да ја пробате. 13. Шопска салата. Шопската салата увертира за секое македонско јадење. Како салата го собира најдоброто сирење и најдобрите производи од земјата. Се состои од парчиња домати, крставици, сирење, малку маслиново масло и сол. Тоа навистина е освежителна и хранлива салата, која е идеална за топлите летни денови. Шопската салата е вообичаена низ цел Балкан и руските поранешни советски земји. Лесна е и вкусна, и идеална и лесен ручек или мезе. 14. Бурек. Бурекот е едно од најпопуларните јадења за појадок во Македонија. Тоа е остаток од отоманската ера, која датира многу векови. Ова крцкаво, тенко и слоевито пецио традиционално содржи или сирење или месо. Меѓутоа, во денешно време може да се најде и пица бурек, кој содржи додатоци од пообична пица, како моцарела и домати. Обично се служи со јогурт и е идеална храна за носење за патници или луѓе кои бараат брз и исполнат ручек. 15. Ракија. Последно, но не и најмалку важно, доаѓаме до омилениот пиелок во земјата. Ракијата е традиционален алкохолен пиелок во Македонија, кој се пие и во другите земји од региона на Балкана. Позната е и како македонска ракија, но има многу повеќе намени од обична ракија. Македонците во своите домови подготвуваат стотици литри ракија. Ја пијат не само за задоволство и посебни прилики, туку и за ублажување на симптомите на воспалено грло, настинка и болка. Многу македонци веруваат дека ракијата може да убие бактерии и вируси. Од тука, тие го користат за дезинфекција на рани како и чистење на нивните домови. Македонците уживаат во ракија пред или после ручек и вечера. Понекогаш ја загреваат со шекер и потоа ја пијат. Ракијата е богат, топол и сакан пиелок. Тоа е идеален пиелок за време на студените зимски денови. Македонската кујна е единствена во поглед на различноста и вкусот. Секој јадење има нешто уникатно и сите се доволно вкусни за да ви импресионираат со секој залак. Кога ќе ја посетите Македонија, топло ви препорачувам да пробате што повеќе македонска храна. Храната е составен дел од културата на Македонија. Подготвена е со многу љубов и грижа и вистински одраз на вредностите на заедницата и семејството кои се драги низ Македонија. Тука ви представив само еден мал дел од листата на македонска храна. Всушност, храната сама по себе е доволна причина да се посети Македонија. Доколку ви се допадна видеото, ставете еден лайк, еден субскрајб или претплати се. А тоа е бесплатно. За вас може ништо не значи, а за мене значи многу. Доколку сакате видео на некоја тема, пишете во коментар. Ви благодарам за вашето одвоено време.